MG Motor, кој делува во рамките на кинеската групација САИК, конечно одлучи, ќе гради фабрика во Шпанија. Ова претставува еден од најважните чекори во поновата историја на марката, која, иако на стариот континент веќе подолго време се смета за европска, сепак сите свои возила ги произведуваше во Кина. Но после повеќегодишен силен раст на продажбата, во кој апсолутно го држи првото место меѓу кинеските марки, дојде време и тоа да се смени. Според објавените планови, новата фабрика би се сместила во регионот Галиција, а вкупните инвестиции се преценуваат на околу 200 милиони евра. Почетокот на изградбата е планиран за 2027-та, а производството треба да стартува една година подоцна. Ќе се вработат 2000 луѓе и ќе има капацитет за 120.000 возила годишно. Со ова, MG дополнително ќе ги зацврсти своите пазарни позиции во Европа, каде од релансирањето на марката во 2011-та има продадено 1 милион возила. Во моментов марката е присутна во 34 земји со продажно-сервисна мрежа од 1300 дилерства, на кои на располагање им е гама од 11 бензински, хибридни, плагин и електрични модели. Истовремено, од MG се пофалија дека од своето основање во 1924 година под оваа марка ширум светот се пласирани 100 милиони возила.